Под мистериозни околности почина 27-годишниот хрватски ракометар на бутел Денис Тот на клиничкиот центар во Скопје. Ракометарот вчера изутрина бил однесен во клиничкиот центар во бесознание. Докторите на клиниката водале борба за неговиот живот, но таа заврши безуспешно. Првата верзија за настанот која се расшири на македонските и хрватските медиуми беше дека тој бил нападнат и претепан во една скопска дискотека и дека снимките од инцидентот биле избришани. Но МВР, спротивно новите тврдења, соопшти дека немало траги на насилство на неговото тело, а потој од клиниката во Скопје информираа дека ракометарот бил донесен без срцева акција. Вчера во 4 часот и 11 минути од клиничкиот центар во СВР Скопје е пријавено дека кај нив во бесознание, без видливи траги на насилство е донесен ДТ и веднаш му е пружена лекарска помош. СВР Скопје презема мерки за расчистување на случајот и затоа соодветно ќе известиме јавноста. Хрватскиот интернационалец Анте Гаджа, кој настапува за Вардар, во изјава за Вечерни лист, вели дека имал информации според кои тот бил пронеден од келнерката пред локалот како лежал во тревата. Тоа што се случи е навистина страшно. Не се познавав лично со момчето. Знаевме да се поздравиме и да размениме по некој збор на меѓусебните дуели. Во јавност има разни приказни. Не знам што е вистина. Со играчите од соблекувалната зборуваа дека келнерка го проношла пред локалот каде што се случил настанот. Денис лежал на тревата. Наводно таа повикала итна помош. Денис Тот веќе трета сезона играше во македонското првенство. Во првите две беше член на ракометарниот клуб Охрид, а ова му беше прва во ракометарниот клуб Бутел. Голем број на клубови се простуваат од ракометарот како во Хрватска, но и кај нас, а се огласи и неговото семејство.